Православните верници денес го слават Свети Иларион Мегленски, македонски светител кој бил на чело на Мегленската епархија. Денес црквата го чествува празникот Свети Иларион, епископ Мегленски. Тој е еден македонски светител, преподобен, што е работел во Егејски дел на Македонија и Северна Грција денешна. А што за Свети Иларион знаат граѓаните? Иларион Мегленски е оформил монаштвото. Бил е најголемиот заложник да се створе православието. И заради тоа слава му на него. Најмасовно во регионот овој празник денес беше одбележан во Штипска железничка, каде пред 4 години се поставени темелите на храмот посветен на Свети Иларион. И ние сакаме да си имаме тука во оваа населба голема проширица, едно свето такво да си доваѓаме и ние на црква поблиску. Храмовите не се градат само за местното население, иако ни е желба да и овој крај имаме црква, храм, кај што ќе дојдеме да се поклониме, да се помолиме за молитва и за све. Место да одат младите по разни пороци, нека бидат прибрани во храмовите. Секоја година овој храм има и свој кум, кој точно знае како треба празникот да се одбележи. Најбитно е да ја имам пченицата, виното и полоќе. Надеж дека желбата на жителите конечно ќе се исполни е најавата дека по Нова година храмот ќе почне да се гради. Има инвеститори, има за се обезбедено, постепено тоа ќе се гради, од Нова година натаму ќе се почне. Инаку, ова е единствен храм во регионот посветен на епископот Мегленски Иларион.